Грчките медиуми навестуваат иницијатива на медијаторот Метју Нимиц за името на Македонија кон крајот на овој месец. Дали грчките медиуми најавија дека со следната иницијатива на медијаторот Нимиц двете земји ќе се договорат, пошто би следело повлекување на грчкото вето и влез на Македонија во НАТО на самитот на Алијансата во јули следната година. Грчкиот весник Реал Нјус пишува дека големата победа на коалицијата предводена од Зоран Заев на локалните избори во Македонија донесе оптимизам во меѓународната заедница за решение на спорот, додека грчката влада очекува потези на добра волја од соседната земја, како што се преименување на скопскиот аеродром Александар Велики или отстранување на споменици и статуи кои поттикнуваат иредентизам. Пред само 2 дена и грчкиот министер за надворешни работи Никос Коdzias изјави дека е неопходно решавање на прашањето за името во првата половина од 2018 година, додавајќи дека доколку не се искористи сегашната комуникација помеѓу двете влади, многу потешко ќе биде во 2019 година. И Ризос Пастис пишува дека од сите страни доаѓаат извештаи за обновување на преговорите за името на Македонија. Според весникот, целта е да се отвори пат Македонија да влезе во НАТО на самитот на 11 и 12 јули следната година. За да се драматизираат случувањата и да се окарактеризираат како итни разговорите за името. Грчкиот министер за надворешни работи во едно интервју рече дека прашањето треба да се реши во првата половина од 2018 година. Ако не се реши, ќе има големи потешкотии. Ако се реши, потребни се 3 до 4 месеци бирократска процедура во Обединетите нации. Така треба да се реши до крајот на 2018 година, затоа што 2019 ќе започне со избори за председател во соседната земја, а потоа летото и во Грција ќе има избори, потсетува Ризос Пастис.